Зависно от конкретната ситуация, постојат два начина за регулирање на ваквиот проблем. Кај новите градби, согласно законот, во проектите е дефинирана местоположбата на фасадите за поставување на климауреди. Кај постојачките постари згради, за поставување на било каков елемент, климауред, реклами, антени и слично, мнозинството на собственици донесува одлука со која се регулираат овие прашања.